na sitevi posakuvam obilni sabotni blagoslovi. Nije sme narod, poseben narod vo ovoj svet, zaradi koji i okolu koji sve se slučuva. Božijot narod je raska za nekogo, no za Gospoda je zenica na oko to njegovo. Za denes bi sakal da se podsjetime na nešto, neki ima slušna to, neki može bi ne, ama ono što denes će go slušneme, će ne vrati na golemata istina. Koji sme, od kade sme i kade odime. Odgovor na tije tri večni prašanja. Se raboti za jedno od naukata šokantno otkritije, od naukata, no za vernite istražuvači na Božite vistini, zaradi koji sme eve i site zajedno ovde, denes sobrani, to i ne je šokantno otkritije. No, naukata sekogaš ja potvrduva Biblijata. I Biblijata, Božjata reč, sekogaš, evo pravo. Zašto stanuva zbor? Najprve da prašam, popladne ima bogoslužba? Ako mi bidat dadeni ne poveće od polovina čas, bi najavil jedna tema za popladne. Dobro, blagodaram. Jedna tema bi najavil za nešto što včera, 14. denes 15. slušnavme od sestra Persa, ubavi jubilej, ubavi nešta okolo 15. maj, a včera, 14. maj, nešto što se slučilo, a što je mnogo povrzano so adventistite na sedmio den. Stanuva zbor za jedan summit na najvisoko nivo pomeđu Sojedinetite Amerikanski državi i Vatikan. Se vi kažav. No, za to nešto poveće, popladne. A denes, dragi moji braće i sestri, za šokantno to otkritije, za Božijot avtogram, za njegoviot akronim JHVH ili Jehova, Sozdatelot, Jahve. Stanuva zbor za molekularniot biolog, Jišijahu Rubinštajn. Rubinštajn, vo prevod bi bilo kamen Rubin. I, da, evrejsko ime, apsolutno. Ama Rubinštajn, štajn je kamen, a Rubin je Rubin. Duri Makedonija ima svoj kamen, dragocen kamen,
koji se narečuva rubin, makedonski rubin. Ovoj naučnik 10 godini rabotel na istražuvanje na čovečkata DNK ćelija so pomoš na najsovremen robot, mikroskop, koji može da mu odgovara duri i na nekoj njegovi prašanja. 10 godini rabotno iskustvo. DNK ili dezoksiribonukleinskata kiselina, koja je osnoven genetski materijal. Denes se poveće se zboruva za genetikata, genetski modificirani. I vakcinite veće se tu kao opvateni RNK ili moderna RNA. Znači, DNK kako osnoven genetski materijal, vo čija struktura je zapišana genetskata informacija, znači, nauka to otišla mnogu, daleku, visoko. I DNK koji što se naođa vo jadroto na sekoja ćelija vo hromozomite, a se sostoji od dva paralelni lanci koji se vitkaat vo dvojna spirala. Sme videle takva dvojna spirala, ama koja je povrzana, tije jažinja ili koji se vitkaat vo formana skala. Zamislite jedna skala od helikopter spasuvačka koja ja spuštate, slično na takva skala, samo ta je spiralno izvitkana. Kako so vitljivi skali spojeni so niza paralelni mostovi koji gi održuvaat vo život da ne se razdvojat, razdelat. Na naučnikot Rubinštajn mu je otkrijeno deka ovije mostovi što gi spojuvaat ovije dve spirali, se povtoruvaat inteligentno. To može samo od inteligenten izvor. Se povtoruvaat na pravilen način vo sledniot raspored. Posle 10 aminokiselini sledi most. Pa nastapuva drugi 6 aminokiselini, odnosno 5 aminokiselini, pa most, pa sega 6 aminokiselini, pa most, pa 5 aminokiselini, pa pak most. I ova brojka, 10, 5, 6, 5, se povtoruva vo pravilen redosled. Odlično, odlično. Blagodaram. Znači, vo ova spirala ima mostovi, a među tije mostovi se aminokiselinite. 10 pa most, pa 5 pa most, pa 6 pa most, pa 5 pa most koji će spoji. I se povtoruva to. I ova nešto na ovoj naučnik, Evrein, mu signaliziralo. Osobeno što
Тој по националност евреин знае дека бројот 10 е бележан со нивната најмала буква, јуд. Ние ја наречуваме, дури и во Библијата е запишана, јота. Јота. А тие велат јуд. Значи, тој знаел дека секоја буква од еврејскиот, не алфабет, туку алеф бет, првата нивна буква е алеф, втората е бет, гимел, далет, хей, вав, заин, чет, тет, јот. И овие букви ја имаат нумеричката вредност или гематриска вредност. Јота ја има нумеричката вредност број 10. Значи, после 10-те аминокиселини, мост. И тоа е јота. Ја. Ја. После тоа следи 5 аминокиселини, хеј, х, Ј, Х. После тоа се 6-те аминокиселини, вав, В, Ј, Х, В, и пак 5 аминокиселини, Х, Ј, Х, В, Х. Во секоја ќелија е подписот на Ј, Х, В, Х, Јехова. Кај мене, кај тебе, кај секое живо создание, во листот, во цветот, во влакното на животното, во пердувот, тоа и духот на пророштвото го опишува, во пердувот на птицата, во крлушката на рибата, секаде во секоја ќелија, на живо создание, се наоѓа Ј, Х, В, Х. Шокантно откритие пред 11 месеци или пред нецела година на научник. Инаку гематрија е објаснување и толкување на таинствено значење на одделни зборови во врска со некои броеви, со бројни примери од Библијата. Значи, научно, библиски. А гледајте кое чудо во нашиот свет и ден денес, во еврејскиот јазик, во грчкиот јазик, во латинскиот јазик, три стари јазици, нема броеви. Како што рековме, Ј во еврејскиот е број 10, Х број 5, В број 6. Истото е и во грчкиот, и во латинскиот. Во латинскиот, М е илјада, така ли? Кога пишуваат година, латините пишуваат со букви.
Тоа истото го пишуваат и старите грци, а и евреите. Е сега, кај евреите, кои што имаат најдолга историја, пишана историја, и никој не може да им се спореди со нив. Тие, кога пишуваат броеви, и од Алеф, број 1, Бет, 2, Гимел, 3, Далет, 4, Д, А, Б, Г, Д, се броевите до Јота, број 10. Кога ќе сакаат да напишат 11, пишуваат Јота плюс Алеф. 10 плюс 1. 12 ќе пишат 10 плюс 2. 13 ќе пишат 10 плюс 3. Со букви се разбира. Само арапите си имаат броеви и гледайте какво наследство ние сме го прифатиле. Арапскиот нумеролошки оној кодекс, пишување, единица, двојка, тоа се арапски броеви. Но овие јазици си пишуваат наместо броеви букви што имаат нумеричка вредност. И сега да продолжам, 10 плюс 4 е 14, со букви. Јота плюс далет. 10 плюс 4. Ама за 15 секој евреин не би се осмелил да напише со букви 10 плюс 5 за 15. Зошто? Затоа што се добива ЈХ, Јехова. Е, за да го избегнат тоа, пишуваат 9 плюс 6, односно ТЕТ плюс ВАВ, ТВ, го избегнале името Божјо. Истото е и за број 16. 10 плюс 6 е ЈВ, Јехова. И наместо тоа, тие ќе запишат 9 плюс 7 со букви, за да добијат 16. Е, веќе од 17 пак си оди нормално 10 плюс 7. Па 10 плюс 8, 10 плюс 9 и за 20 имаат нова буква, што значи број 20. Дали е ова случајно? Сигурно не. Јут, хеј, вав, хеј, ја, х, в, х. Значи, во мостовите помеѓу овие две спирали, што ја одржуваат ДНК и секое живо суштество, е запишано со оние аминокиселини, Ј, Х, В, Х. Бидејќи се повторуваат со броевите 10, 5, 6, 5. Ј, Х, В, Х. Четирите букви кои го означуваат Господ како Јехова, име кое значи минатост, сегашност, иднина.
odnosno hajah, havah, jihijeh. Onoj koji bil, koji e i koji doađa. Odnosno koji će bide, koji doađa. Bog go zapišal svoj autogram vo sekoja živa ćelija. Kako koga umetnicite na umetnički dela, slikari, na krajot će go stavat svoj potpis, deka je toa nivna svojina. Se drugo može da bide falsifikat, ama potpisot je nivna svojina. Ernest Hemingway je poznat amerikanski pisatel, koji što svojite dela nijedno nego napišao, imal sekretarki na koji im diktiral i tije pišuvale. Ama na kraju odgostaval toj svoj potpis. I to značilo deka je toj roman, ta knjiga, njegovo delo. Njegovo. Tako Gospod se potpišal kako umetnički geniji na svoje to remek delo, na sozdavanje to, vo site formi, živi formi. Šedevr, bi rekle Francuzite, ili masterpis. Sekoj od nas, dragi moji braći i sestri, go nosi vo sebe, so sebe, ime to na Boga. I sami od Bog je vo sekoja živa ćelija, na koja što Bog i dal život. Gospod žive preku nas. Gospod žive preku nas. Nije sme Božijot život, pišuva apostol Pavle vo Efesijanite 2.10. Deka sme Božija poema, pesna, kreacija na negoviot poetski geniji, pesna na negovata poetska kreacija vo Hrista Isusa, rodeni od Nego, da živeeme vo odnapred pripremeni dela na ljubovta, soniv da se nasladuvame i voniv da uživame, kako što буквите Ј, Х, В, Х во секоја ќелија имаат нумеричка вредност 10, 5, 6, 5. И во таа скала се повторуваат бескрајно. А сега едно значајно откритие. Јота го има значењето на рака. Ј значи, или кога ќе речат јуд на еврејски, значи рака. Хеј, Х, значи милост. Живот, отворен прозор, перспектива, хоризонт, или човек кој скока од радост, бидејќи добил откровение. Значи, Х е живот, милост. Ама поврзано со рака. А вав на еврејски, односно в, значи клин,
клин во рака и милост. Крстот. Значи ЈХВХ значи Божјата рака на милост прободена со клинци на крстот која ни дарува милост. ЈХВХ. Овој надпис ЈХВХ стоел над крстот, знаеме, на Голгота, на три јазици, акроними. Кратенката ЈХВХ била и на старогрчки, на латински и на еврејски. Напишана, знаеме, читаме, заради вината, заради која бил распнат. Исус имал вина. Зошто? Се наречувал цар на јудеите. За таа вина е тој распнат. И над главата биле испишани тие четири букви на грчки, латински и еврејски. Исус од Назарет, цар на евреите. Кратенка, акроним, како што е АДРА. Ние велиме АДРА би значило, на наше преведено, адвентистичка добротворна работа. АДРА. Или во оригиналот Adventist Development and Relief Agency, адвентистичка агенција за помош и развој. Тоа е правото значење. Значи, на старогрчки било напишано INBI, што значело Јесус Назараиос Басилеу Јудаион. Пак во превод, Исус од Назарет, Назараиос, да, Назарей, Басилеу Јудаион, цар на евреите, INBI. На латински, INRI, INRI, што значело Јесус Назаренус Рекс Јудаиорум, и на еврејски ЈХВХ, што значело Јешуа Хавокри Вамелек Хајехудим. Евреите кои што не го препознаа Месијата во тој најцрн период на историјата на човечкиот род, токму тогаш дојде Исус да ја донесе светлината на животот, надежта, спасението, верата, љубовта, во најцрниот период, Римското царство, Рим на цезарите, Рим на робовите, гладиаторите, кога човекот немал вредност некогаш непродадените робови, ги убивале. Среќа имал оној што ќе бил продаден како роб, а она што не ќе било продадено, ги убивале. Кој црн период! Значи, во тој миг на историјата на човештвото, евреите кои до ден денес, со исклучок на поединци, како, например, Клифорд Голдштајн, тој е евреин,
To е сега наш брат секретар за саботна школа во Генералната конференција. И многу мина поединци. Но генерално, евреите не го препознаа Месијата Исус Христос и кога видоа дека пишува ЈХВХ Исус од Назарет, цар на евреите, се побунија кај Пилат и бара од Пилат да го симне тоа. Но тој само со одмавнување на главата рекол, што пишав, пишав. Не знаејќи, дека само го повторил она што е запишано во секоја наша ќелија. ЈХВХ запишано во секоја наша ќелија. Што пишав, пишав. Ама симни го тоа. Што пишав, пишав. Да се исполни секоја правда, нели? Не знаејќи дека овие букви се запишани во генетскиот код на човекот. Едноставно, во ДНК на живата клетка. Не е тогаш чудо што денес во научно руво, маскирани под маска на науката, некои се обидуваат да го избришат, поточно уништат тој подпис со генетските денес. Јас посебно би го нагласил 30. јуни 2019 година. 30. јуни. Јапонија даде зелено светло на нивните научници во Токио да можат и да почнат вкрстувања на човечки клетки со животински. 30. јуни 2019 година. И од тогаш, нели, настапи 2020 локдаун за цела планета, бидејќи крајот почна исто како што почна одбројувањето во времето на Ное, еве ви уште 120 години. Кога? Кога почна вкрстувања на животни со животни, ама и човечко со животинско. И Господ рече, стоп, уништување на овој род. Тогаш, истото, стоп, уништување на овој род денес. Само се повторуваат работите, ништо ново под сонцето. Предпотопниот свет беше спасен, можеа многу мина да се спасат, само Ное и животните кои што ги создаде Господ. Ниедно од животни што Господ не ги создаде по пат на вкрстувања, како диносаурусите, не влезе во бродот за да продолжат да живеат.
Нашиот брат Терзин спомнува за генетски произведени бебиња. Мислам дека сте имале прилика да видите. Генетски бебиња. Генетски модифицирана храна. Сите автохтони семиња да се уништат, само ГМО храна која за оваа година може само од нив купена од тие некои, бидејќи наредната година таа нема можност за репродукција, како што мазгата, мулата немаат можност за репродукција, може магарето и конјот. Ама мула, мазга, производ на конј и кобила, нема можност. Да, магарица. Конј и магарица. Да, благодарам. Исто како што бастарди на убави птици кои што пеат канаринци и некои други, ќе се добие нешто средно, се наречува бастард, тоа веќе нема можност за репродукција. Тоа е убаво, може и да пее, ама нема генерација. Нема пилиња. Значи, јас сум патот, вистината и животот. Преубави зборови. Павле ја повторува таа вистина, ЈХВХ, со зборовите Исус е истиот од вчера, денес и утре. Евреите 13:8. Самиот Господ Исус повеќе пати изјавил: јас сум оној што сум, его ејми. Јас сум оној што сум. Тоест, јас сум Јахве. Запишан, подпишан во секоја ќелија од вашето тело, во секоја ДНК што всушност ги представува јакововите скали. И тие скали го поврзуваат небото со земјата. Овие скали. Господ и човекот се испреплетени во едно, совршено едно. Јас во нив и ти во мене, рече Исус. Јас во нив и ти, Боже, Оче, во мене. Да бидат сосема едно и да познае светот дека ти си ме пратил и дека си имал љубов кон нив, како што си имал љубов и кон мене, Јован 17:23. Јас во нив, во секоја клетка. Затоа Јаков, патриархот Јаков, пробудувајќи се од Божиот сон, воодушевено изјавил: откако ги видел скалите што ја поврзуваат земјата со небото, односно небото со земјата, на вистина, рекол, се наоѓа Господ Јахве, ЈХВХ, на ова место, ама јас не сум знаел. Так рече. На вистина, само што јас не сум знаел. На кое место се наоѓа Јахве? В
во секоја клетка, во секоја ќелија, потпишан во нас, тајната сокриена со векови и генерации. И на вистина била сокриена. За да дојде денот, ете, и со ова научно откритие, да се потврди вистинитоста на Божјата реч. Зашто Божјата реч целиот среден век, темен век, па за Библијата глави паѓале. Библијата била со ланци во времето на Мартин Лутер врзана. Никој да не смее да ја допре, а камоли да чита. Христос, долго очекуваната слава е во нас. И сега им се јави на своите светији, Колосјаните 1:26-27, на кои што Бог науми да им ја каже, покаже колку е богата тајната на оваа слава меѓу незнабожците, а тоа е таа тајна наречена Христос во вас. Па да не е Христос во нас, ние не би биле овде денес. Христос во вас, надеж на славата. Колосјаните 1:26-27. Тоа е свечениот крај на сите очекувања на човештвото и величенствената победа на Христос на крстот ЈХВХ. Прободената рака со клинци, која овозможи милост, опростување, спасение. Во тој ден, Јован 14:20, ќе дознаете што? Дека сум јас во својот Отец, вие во мене и јас во вас. Дека не сме своји, читаме од Светото Писмо. Или не знаете дека сте скапо платени и не сте своји? Еве, на крајот би завршил со еден цитат од Духот на пророштвото. За наградата на верните, кои не се своји, односно скапо платени, со клинци во неговите раце, ама како негови, тој во нив, кои ќе добијат награда. Тогаш видов мноштво ангели, ова е книгата Рани списи, мноштво ангели како од градот донесуваат круни. За секој спасен по една, а на секоја круна испишано името на оној кому му е наменета круната. На Исусово барање ангелите му даваат секоја од тие круни и тој со своја рака ги става на главите од светиите. Исто така, ангелите донесуваат и харфи и Исус лично им ги предава харфите на спасените. Еден истакнат ангел дава почетен тон или интонација, и потоа
Секој глас се воздигнува во песна на најсрдечна благодарност и фалоспев, а секоја рака вешто удира во инструментот харфа, измамувајќи од неа умилни звуци кои се слеваат во богати и совршени акорди или симфонија. Потоа видов како Исус ги води спасените кон својот свет град. При додир на неговата рака, бисерната врата се отвараат на своите блескави шарки и ширум се отвораат, а народот кој ја одржал вистината влегува внатре. Внатрешноста на градот обилува со мноштво убавини кои го насладуваат окото на посматрачот. И сега слушайте. Раскошна слава се гледа на сите страни. Тука Исус ги посматра своите. Ова сакав да го нагласам. Тој во нас, во вас, негови, своји, негова својина. Чии што лица се озарени со слава и додека тој така него симнува од нив својот умилен, милозлив поглед, до нивните уши допира неговиот милозвучен глас. Гледајќи го трудот на својата душа, јас сум задоволен, вели. Сето ова богатство и слава ваше е и ќе уживате за секогаш. Вашите страдања се завршени и смрт нема да има повеќе. Амен. Ти благодариме, Господе, Создателу, Откупителу, Спасителу наш, кој што и денес не подсети дека со Твојот подпис ЈХВХ во секоја наша ќелија, жива ќелија, си ставил знак дека не сме свои, туку сме скапо платени со прободените раце од клинци на крстот на Голгота, за секој кој што ќе верува во Тебе, во Синот Исус Христос, да има живот вечен, не да загине, како никогаш да не постоел, туку сите да најдеме милост и спасение под Твоите носе. Господе, не Те молиме само за нас, туку и за сите наши мили и драги, нашите семејства, нашите деца, внуци, родители кои што ги имаме. Дај, Господе, кога ќе дојдеш, а тоа е многу скоро, според сите знаци што Ти ги навестуваш, да се најдеме во на силно мноштво на спасен народ, кои што Те осознале, Те прифатиле, и на оние што Те прифатиле си им дал право да се наречат синови и ќерки Божји на Твоето идно и скоро царство. Амин.